А големата слика е редефинирање на државата, баш така како што кажаа пред изборите во декември. Досега се искристализираа шест точки на тоа редефинирање. Шест јасни точки на редефинирање на државата. Првата и најважна, и онаа за која што најмногу ги донесоа како марионетска власт, е промена на името, на уставното име и на идентитетот на македонскиот народ. Втората точка е овој штетен договор со Бугарија за кој пред малку ви зборував. Третата точка е двојазичноста на цела територија со неуставен закон кој знаат дека е неуставен, но го туркаат. Четвртата точка е намерата да населат огромен број на мигранти од Азија и од Африка во Македонија и да им дадат државјанства за нивно трајно живеење тука во Македонија. Па уште си збореле меѓу нив дека ќе ги направеле и нивни гласачи. Петата точка е зголемувањето на даноците, што доправа ќе ги удри граѓаните по џеп. И шестата точка е редефинирање на бракот. Да не е бракот заедница меѓу маж и жена, туку да се легализираат хомосексуалните бракови и да им се овозможи посвојување деца.